Македонија се најде на дното во Европа според извештајот за глобална конкурентност на Светскиот економски форум. Земјава го зазеде 84-тото место, што е пад од 24 позиции споредено со 2016-тата. Полошо од Македонија на континентот се рангирани само Молдавија и Босна и Херцеговина. Од Стопанската комора на Северозападна Македонија велат дека освен ниското ниво на инфлација, земјава е лошо оцената во речиси сите области. Македонија доби ниски оценки и во делот на функционирањето на институциите и правосудството. Во делот на институциите стоиме претежно лошо, тоа што се знае, значи во делот на правосудството стоиме многу лошо, на 130-то место, па потоа имаме во ефикасност на правосудните органи да имплементираат, така како ги велат во извештајот, комплицирани правни прописи. И организираниот криминал останува една од болните точки и реално тие аспекти ако се земат предвид, тие се и реални проблеми на бизнис заедницата. Лошите оценки во извештајот се однесуваат на справувањето со организираниот криминал, слабата заштита на интелектуалните и имотните права, како и неефикасноста на законите. Се нотира и лошата инфраструктура, слабо сме рангирани според поврзаноста и квалитетот на патиштата, услугите на железницата, како и транспортот од и до аеродромите. Во делот на образованието и бизнисот, анкетираните во Македонија се пожалиле дека тешко се наоѓаат квалификувани работници, дека ретко кој врши обука на кадарот и дека е мала соработката на газдите со синдикатите. На врвот на извештајот за глобална конкурентност се најдоа Соединетите Американски Држави, Сингапур и Германија. Инаку лани Македонија не беше рангирана на оваа листа поради недоволно податоци.